Да, Охрид како еден од најубавите градови на светот, град на УНЕСКО, словенски Јерусалим или Балканска Венеција, има високо место во европската и во светската цивилизација и самата иницијатива за покренување на светската награда на хуманизмот во 2007 година значеше еден вид остварување на Свети Климентовата визија од средниот век и првата школа на хуманизмот формирана во Охрид и неизиното на некој начин расветлување на патиштата во мракот на светската историја низ персоналитети кои што со својата хумана биографија, со својата хумана форма на однесување кон тековите на светската историја, успеале да остварат импозантни дела и во доменот на филозофијата, и во доменот на филмот, и во доменот на литературата, на науката и на уметноста, на архитектурата, на археологијата, во сите области на духовното живење на светот. Првиот добитник на наградата во 2007 година беше јапонскиот филозоф Даисаку Икеда, потоа беше португалскиот синеас Мануел де Оливеира, па Александар Солженицин, Рави Шанкар од Индија, Александар Солженицин, рускиот нобеловец, германската нобеловка Херта Милер, големиот светски режисер Питер Брук и се редеа натаму имињата се до денешниот во 2023 година прогласен е за добитник на светската награда на хуманизмот македонистот Виктор Фридман, професор на Универзитетот во Чикаго. И оваа година е една многу специфична година и за Охридската академија на хуманизмот, и за Охрид, и за Балканот, и за Европа, и за светот. Зошто? Бидејќи со скулптурата што ја изработува еден од нашите најзначајни скулптори македонски во светски рамки, Жарко Башевски, всушност Охрид ќе го добие името центар на светскиот хуманизам и врз сопствената почва ќе го живее секоја година тој миг на прогласување на добитникот на светската награда за хуманизам со ставањето на името на добитникот на тој единствен споменик на хуманизмот во светот. Во таа смисла, на летен Свети Климент, со конференција на која ќе настапат председател на Европската академија на науките и уметностите, професор на Империјал коледжот од Лондон Жан Патрик Конрад, Романо Проди, председател на архивите на Европската унија и добитник на светската награда на хуманизмот, Далимир Хајко од Словачка, ќе настапи исто така годинашниот добитник на наградата Виктор Фридман и ќе се организира во Охрид една меѓународна конференција која ќе биде на тема што значи хуманизмот за Европа и за светот. Тоа ќе се случува, да бидеме здрави и живи сите, до Свети Климент на Долна порта и во куќата на Уранија.